Социјалдемократскиот сојуз го штити животниот стандард на пензионерите. Ветивме пораст на пензиите и континуирана финансиска поддршка. И тоа ветување го исполнуваме, рекоа денеска на прес од Социјалдемократскиот сојуз. Во наредните 5 месеци, пензионерите со пензија до 14.000 денари добиваат по 3.000 денари месечно финансиска поддршка. За 5 месеци тоа е поддршка од вкупно 15.000 денари и реална помош во услови на продолжена криза. Пензионерите пак со пензија од 14.000 до 16.000 денари добиваат по 2.000 денари месечно. За нашите сограѓани пензионери со пензии меѓу 16.000 и 19.000 денари во следните 5 месеци ќе имаат поддршка од 1.500 денари. И тоа е повеќе за сите. Исплатите на оваа финансиска поддршка пензионерите може да ја очекуваат веќе од втората половина на овој месец. Со мерките и политиките на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија никој не е оставен сам, а пензиите растат во континуитет.